од Основното училиште Коле Неделковски. Денес ќе работиме по предметот ликовно за прво одделение. Наставната единица со која денес ќе се запознаеме е Дрво во есен. Техника молив. Цели кои треба да ги постигнеме на овој час се: учениците да стекнат знаења за поимот линија, да ги разликуваат линиите како прави и криви, дебели и тенки, полни и испрекинати, да ги именуваат различните линии, да ја одржуваат хигиената на облеката и приборот, да ги развиваат графомоторичките способности и координацијата око и рака. Очекувани резултати кои треба да ги постигнеме од овој час се правилно ракување со молив, готов цртеж со есенско дрво, Пред да почнеме со работа, треба да го подготвите следниот материјал. Еден лист од блок, молив и гума, корица од стар блок, која пак ќе ви служи како подлога. Ајде, најпрвин да размислиме. Кое годишно време е сега? Какво е времето во есен? Какви се дрвјата во есен? Што се случува со нив? Какви се боите на природата во есен? Сега, погледнете надвор од вашите прозорци и набљудувајте ги дрвјата во есен. Обидете се да нацртате есенско дрво. Но пред да започнете да илустрирате, пуштете си тивка музика и уживајте во изработката на вашето дело. Вашите ликовни творби од есенското дрво може да ги испратите кај вашиот наставник или наставничка, за да направи ликовна изложба. За крај, оние кои имавте потешкотии во цртањето на вашето есенско дрво, изгледајте го ова видео за да се научите како најлесно да го нацртаме есенското дрво. Ви благодарам.